Утре е празникот Илинден, ден кој означува и почеток на продолжен викенд. Веќе поголем дел од граѓаните се веќе заминати на празничниот продолжен викенд, додека одреден дел од нив остануваат во државата. За тие што сакаат да се сончат и да уживаат покрај море, најатрактивни се Грција, Бугарија, Албанија. Овде не изостанува и градот со најубавата езерска вода Охрид, а поради празникот граѓаните се одлучуваат да го посетат и Крушево и да ја проследат свечената манифестација за празникот. Да, мислам кои се на работа и нели споени викендите сите се. Па гледа повеќе Албанија, Грција, Охрид тука има што да се види. Што имам разговарано, имате и за Крушево сега, за Илинденбах. Грција, Србија, Бугарија и Крушево. А повеќе надвор, отколку кај нас. Повеќе Грција, Бугарија, отколку кај нас. Охрид, да и Охрид го користат, али повеќе надвор од државата. Граѓаните согласни дека тие што имаат повеќе парични средства можат да си дозволат патувања. Освен Охрид, Грција, Бугарија и Србија, интерес се пројавува и на викендици кои се лоцирани на планинските места, како што се Маврово и Берово. И истите нудат чист ладен воздух далеко од градскиот метеж. Кој колку има пари и каде сака? По туристичките центри одат, главно Доран и Охрид, и по викендици кои си имат викендици, нека Маврово, нека Берово, значи некаде на полазни, на чист воздух. Да, некој ще имат повеќе денови, ще имат повеќе пари од и за Грција и за Бугарија. Инаку манифестацијата во Крушево ќе биде проследена со богат огномет, културно-уметничка програма, импровизиран напад на Крушево, како подсетување на славните илинденски денови на Првата република на Балканот.